Domnule Maico! Amore, sincer! Što je na dobro u ovaj den? Kako bre, Maiko? Nov dene, sonce greje, oti da ne je dobar. Amore, majče, zrdovica, ne greje taka sonce. Ajde, ajde, pak su istite mu aveti. 10 godini mina otkako počina tatko, bre, Maiko. Vreme je da go prežališ. Amore, majče, ne odi to taka. Znam, znam, i mene mi je teško. Ta, ja si brat mi bez tatko izrasnavme. Ама тоа е сега што да правиме, таков ни бил късметот. Ние да си сме живи и здрави. Туку, нешто друго сакав да ти речам. Кажи, мајч. Да ми дадеш пари, сакам и да прикупам грнци од градот, па да ги препродавам в село. Што? По две пари ќар ќе бидам од секој грне. Не може. Е, оти бре, мајко. Така, не може. Зар не сме чорбаджи? Пари имаме. Зошто да не сипатам своја работа? Чорбаджи сме. Ама тие пари се од татко ти коства. Така, на татко ми значи наши се. Наши не се. Тие се од татко ти коства, покоен од коства мој, покоен. Доста за тие пари. Покоен. И самата си кажа. Покоен. Што да правиме сега ние? Да ги носиме и ние парите в гроб? Е, не тебе да ти ги дадеме, ти да ги трошиш. Абре, мајко, јас нема да ги трошам за вмеана, за работа да си фатам, човек да се сторам. Доста. Не може, реков и готово. Татко да беше жив, ке ми дадеше. Што? Срам, брат, ти е пака на мајка. Ајде да не те гледам пред очу, излегуме надвор. Надвор од овде. Надвор. Леле, Коста, гледаш ли, море, Коста, гледаш ли, роби напред? Ајде да видиме. Алло, да ти е, синко. Те бидува за столарија. Ме бидува. Ајде, сега седни си на столчево и испи си го кафево. Златни раце имаш. Те бидува за столарија. Ме бидува. Ајде, шмркни си од кафето. Шекерче има? Да, има. Сладко е. Знае тетка какво го пиеш. Многу сладко. Сполај ти, тетко. Слушай, синко. Додека вака се зборуваме како те бидува за столарија и како убаво си работиш, една мисла ми иде на ум. Што, тетко? Оти ти не си отвориш една работилница и да си работиш како столар, а? Ке треба да најдам дуќан. Ке најдеш дуќан. Ке си купиш и летви, алат. Ама после ќе ти се врати. Убаво работиш. А и те бидува. А и така цело село веќе знае дека ти работиш како столар. Што велиш? Само уште работилница ти фали. Знаеш што ти имаш право? Имам. Имам. Земи од Рајна пари назаем за почеток колку да ти тргне. А потоа ќе ги вратиш. Ама знаеш каква е мајка од кога почина татко, цело време тажи по него и неговите пари ги чува, не ги дава за ништо. Знам, знам. Ама ова е за убава работа, ти да си се одомакиниш. Вистина е. Па ме бидува за оваа работа. А дома пари имаме. Па да почнам да работам, да си бидам свој на своето, така? Така. Колку убава мисла ми кладе в умот, тетко, да одам јас дома и да ја преспијам работа, а утре и зутрина да зборувам со мајка да ми даде пари. Ајде, ајде, штом не си гладен, имам граф со везена пиперка, само да си знаеш. Не, тетко, морам да одам. Јас знам дека ти го правиш неубавиот граф, ама нареден пат ќе дојдам и наручек. Ајде, ајде, сполај ти за столчето. А... Ова за мајсторлокот.
Тетко, зарем од тебе пари ќе земам? Не. Ајде, ајде. Не. Работа си е работа. Ако мислиш да стануваш за нечија, треба да знаеш дека работата не знае за роднини. Ред си е ред. Ајде. Ајде, ќе ти требаат за новиот доќан. Ајде. Остани ми со здравје, тетко. Ајде. Со здравје си. Не казна ништо, море, синко. Не сум гладен. Што му стана на братот? Лут ми е нешто. Оди. Ево отиде. Туку, мајко? Јас имам еден муавец со тебе. Не кажеш, што? Бевка и тетка велика и поправав некоја столче. Ува, како е сестра ми? Марно, низ дома. Зарем ќе дојде да ме види? Па нели беше пред два дена, дојдена на кафе. А добро, ти, оти не поидеш ти кај неја. Ау, јас здовица да шетам по селските сокаци. Не може, тоа така не личи. Е, добро бе, мајко, па да не ќе ти изеде некој. Не личи тоа, синко, доста. Не може тоа така. Кажи ти што сакаше да ми кажеш. Си седиме така со тетка велика и си муабетиме нешто и си велиме ние оти јас да не земам еден дуќа и да си станам селски столар. Како ти убаво, и така цело село знае дека работам столарија. Сите ме викаат дома да им поправам. Вака ќе си имам дуќа, ќе си заработувам. Е, убаво, не убаво. Вистина убаво, многу убаво. Туку... Е, што де? Си велам јас да ми дадеш ти некои пари назаем додека да го отворам дуќанот, додека да ми тргне работата, дур почнам да заработувам. Пари сакаш, а? Па да, од татко парите. Ти парите од Коста мој! Покоен ги бараш, така? Добро бе, мајко, не ги барам за лоши работи, за Арно ги барам. Гледам јас дека сестра ми те не ти е наполнила главата. Од тие пари нема да чепкате и нема да барате. Ама татко е починат, веќе одамна. Тие пари се сега наши. Доста! Доста! Не сакам веќе да ме слушам ни тебе ни брат ти. Доста, нема тие пари. Ах, леле, Коста, Коста, што ми направи, ме остави и со парите и со синовите, само, леле. Така велиш, а, брат? Така, така, и велам. Мајко, зарно барам пари, не барам за мене. И јас исто. И велам за занетчија да се сторам чорбаджија. А таа не и не. Парите од татко не ги дадат. А тие пари наши се. Еве, татко да беше жив, ќе ни дадеш. Ја знамо ти да беше жив татко дека ќе ни дадеш. Та тој од мали не учи на занает на работа. Тој мене ме научи грнци да правам. И мене ме научи даски да ковам. Та од каде јас столар инако? А веќе не сме деца, е, стареме. Утре други ден ќе треба да се ожениме. Така е, брат. А ние без кршена пара во джебот. Наместо досега чорбаджи и да бевме, своји на своето. Не знам, не знам. Мака ми е на душава. И мене, брат. С мајка да се расправаме, не можеме. Ама откако умре татко, некако да ти кажам како да тргна со умот. Не знам што да сторим. Да бараме некој совет, некој да даде нешто. А да одиме кај тетка велика? Таа сигурно некоја мудра работа ќе ни каже. И па хајде. Хајде да одиме, хајде. Хајде, брат. Што?
Значи Рајна моја има за минато со умот. Ете тоа е, тетко. И што вели? Вели не дава. Не дава ми готово. Не може. Вели не може да ни ги даде парите од татко. Ама тие пари се ваши. Ајде, де, поди па кажи. Ни тебе за грнчар, ни тебе за столар. Ах, деца на тетка. Што да сториме, тетко? Чаре некоје за макава наше. Чаре мора да има. Мора, ама нема. Та, нема никогаш да ни даде од парите, освен татко покоен да дојде и да ѝ рече да им од парите на децата. Инаку таа, ни по една пара, еве вака, нема да ни даде. Опа! Ете го чарето. Што? Е тоа де. Е што де? Која бе тоа? Е па, таа, тажи по коста и затоа не видава од парите. Мисли, оти така му прави чест на мажот покоен. Добро, и? Е па, ако тој дојде да ѝ каже, таа ќе го послуша. Како да дојде, бре, тетке, кога татко е покоен? Е, ако де? Како ако, бре, тетке? Слушайте, вечерва, кога Рајна ќе си легне, ќе ѝ појдете пред вратата и ќе се преправите во гласот како да сте коста. Како, како да сме коста? Е, вака, Рајно, јас сум коста твој. Добро, и? И ќе ѝ каже да даде од парите на синовите да си почнат со работа и да си се одомакинат. А ако сака да го види? Ако побара да ѝ се покаже? Ако побара, тогаш вака ќе речете. Не, не, Рајно. Заминаа 10 години како сум во рајот и за тие 10 години многу сум остарен. Не сакам да ме гледаш вака остарен ни ти мене, ниту јас тебе. Да си се паметиме, Рајно, како што си се знаеме, млади и убави. Ете, така ќе сторите. Тетко, како фумни даде ти. Сполај ти, тетко. Ајде, ајде да видиме што ќе биде од оваа итроштина. Ајде. Ајде, брате. Рајно, Коста, мажот твој. Што? Коста мој? Дојдов да те видам, Рајно. Ами, ајде не влези и јас изгорем за да те видам. Многу сакам да те видам. Коста! Коста! Тука сум, тука сум. Не сакам да те видам оти во овие 10 години откако си заминав. Сигурно многу си остарела и јас сум многу остарен. Многу остарен во рајот и затоа парно да не се видиме. Ај, и во рајот се старе? Да, да, многу сум остарен. Е, па зошто дојде тогаш? Ако не сакаш да ме видиш, зошто ми ја мачиш душава? Дојдов да ти кажам нешто. Што? На Боле и на Ристо да им дадеш пари за да си почнат занает. Ете така. Од твоите пари? Да, да, од моите пари. Од тие што ги остави? Од тие пари, аз тие пари ги оставив за си ги трошите, затоа. Ај, добро, домакине. Од и аз ги чувам, бидејќи ти, апансас ми умре. И не ста се да кажеш што направиле со парите. Ете, сега ти кажувам. Добро. И Коста, јас
сеаке излезам, зашто не можам да издржам, веќе срце ќе ми пукне за да те видам. Ќе дојдам за да те видам. Леле. Ми се угасна свеќата, Коста. Коста. Коста! Ете. Ете, не го послушав и тој ми избега, јас се затрчав и тој ми замине, не си го видов. Ой, леле, Господи Боже мој. О, Коста мој. Ете, са мој. Еве ги парите од таткови, да си земете од нив колку што ви треба за да си почнете со работа. Сполај ти, мајче. Што ти стана, бре, мајко? Чудо, мајка. Чудо стана. Какво чудо? Сношти. Сношти, Коста мој. Ми дојде насон. А, и? И ми рече да ви дадам да си земете од парите колку што ви треба. Ајде, ки си земеме, а тие што ќе останат? Ама тие биле за нас. За ние да ги трошиме. Вистина. Зашо ни треба, да. Вистина, вистина. Е, ајдете, земете сега од парите, ајде, видете. И, како? Ке завршат ли работа, а? Мајко, тука има и за дуќан и завод. Има и за мене, има и ќе останат. А тие што ќе останат, ти да ги чуваш. Да. Добра. Ние ќе земеме колку да почнеме со работа. Синови моји, рјубај, мајки ни тие. Леле, колку се радувам. Ете, мајче. Ете, мајче, да си земете и да си работи. Како ќе кажете, така ќе направиме. На здравје, брат. Да си жив и здрав. Година дена помина откако станав столар, брате. Цело домакинишме, чорбаджи останавме. Така е. Еве и јас. Година дена мина откако станав гранчар. Важно и двајца да си станавме чорбаджи. Така е, брате. Ајде, за наше здравје. Ајде, заедно зубо. Да сме живи и здрави. Така е, ама имам една мака, брате. Знам бе, брати, јас ја имам истата мака. Мајка. Мајка? Да, бе, джабе и работа, джабе и занаети се. Мајка уште по татко тажи. Уште бел ден нема видено. 10 години мина, црнината уште не ја фрли. Нема излезен од дома. Утре други ден ќе треба невести да бараме, свадба да правиме. Леле, ќе ти не ми зборува и душата ми боле. И мен. Се одомакинивме. Станавме чорбаджи. Уште чарето на мајка да ја го најдеме, да не оди така во животот, да не пати како грешна душа. Е, да, да, ама што да направиме? Не знам, некој чаре мора да бараме. Ама од кого? Тетка Велика. Да, брате. Да, таа добар ум ќе ми даде. Е, па ајде тоа, да јадеме и да одиме кај неја. Ајде, брат. Ај. Деца на тетка, сладко во е од зелени смокви, многу е убаво. Спомнај ти, тетке. Седни де, не гини од нога. Ах, убави тие тетки, ни прави чорбаджи. На здравје, некари. Туку... Што прави сестрата моја? Затоа дојдовме. Да. Што е? Да не се случило нешто лошо? Арна ли е жива, здрава? Арна е, Арна е, не плаши се. Жива, ама како мртва, тетко. Е, знам. Секоја ноќ ја мислам. А, што стори таа моја сестра? Се зави во црнина, животот ти помина. Секоја вечер му се молам на Бога да ми дојде на гости, да ја видам, да излезе од дома. Бел ден нема видено со години, ќе се разболи. Смири се, тетке, смири се. Не плачи, тетко, ајде.
Kako da ne plačam? Rodena sestra mi je. Tatko vi beše aren čovjek i ubavo ja čuvaše. Ama vrijeme je da go prežali. Pomina toliko mnogo godini. Se zavivo crnina, životo ti pomina. I nije sme zagriženi, tetko, zato dojdov. Utre drugi den ke treba svadba da pravime, da li jas ili boleta ke najdeme nevesta, a ta što... Zar nema da igra na svadbata? Zar nema da igra? Срамота е свекрвата во црнина да биде. Ај тоа, ама и ние сме за неја загрижени. Како што рече ти, се затвори, се зацрни, ќе се разболи. Така е, така е. Па затоа дојдовме кај тебе ум некој да ни дадеш. А, ум. Та јас заредднаш изборев, заредднаш и кажував. Сто пати и реков да излезе од дома. Сто пати да ја симне црнината, да го живее животот. Ако е вдовица, не е мртовец, две златни деца има живи, здрави. Не слуша. Не слуша, не слуша никого. Само за него тажи и само за него зборува. Една мисла ми дојде. Кажи, тетки, што? А да ја направите вие како лани за парите, вечерва да појдете дома и да ја се јавите како да сте Коста. И? И да ја речете да ја симне црнината да си го живее животот. Мислиш ке не послуша? Вас нема. И мене не ме слуша. Ама ако мисли дека Коста изборува, ќе ја фрли црнината. А, зар Лани не успеа ова и троштина кога требаше да ви даде пари, а? Вистина. Па, јас мислам немаме што да изгубиме. Убаво ти текна. Да пробаме. Да пробаме, брате. Ајде каснете од сладкото уште малку. Райно! О, Райно! Коста, ти ли си? Да! Леле, Коста мој, цела година те чекам да се вратиш. Од лани кога дојде, секоја ноќ те чекам. Еве, Райно, се вратив. По што дојде овој пат? Дојдов да ти кажам уште нешто. Е, кажи! Фрли ја црнината, Райно, и прежали ме. Леле, како така, Коста, срамото е? Не, не, Райно. Толку време мина, а јас веќе од рајот не можам повеќе да те гледам како се мачиш. Ме гледаш? Од рајот ме гледаш? Да, Райно, секој ден те гледам. И затоа не мачи се... Прежали ме, Райно! А, Райно, излези надвор, види го белиот ден, поживеј го животот малку, Райно! Така велиш, Костаној? Да! И да одиш кај синовите, да ги видиш што работа работат, занечи се, чорбаджи! Живи и здрави ти се децата, Райно, фала му на Бога, гледај ги. Прав си, навистина е така. И кај сестра ти велика да појдеш на гости, Райно. Ке појдам, Коста. И уште едно нешто ке ти кажам, Райно. Удри по тагата со среќа. А сега... Јас си одам, Райно. Каде, Коста? Назад во рајот, Райно. И да запамтиш, секој ден јас те гледам одгоре. Секој ден, Райно. Со здравје, Коста мој. Ке запамтам се. Што е ова? Никого не чекам. Ајде, влезете! Сестро!
Sestro! Sestro moja, bre! Aj, dobro mi dojde! Kako je ovo čudo? Sednete, vidi. Sednete. Ja farlih crninata. Aj, dosta veše. Da. Aj, koliko me izradova. Taka mi reče Kosta. S nošti mi dojde Nasor i mi reče da ja frlam crninata. I jas vednaš ja frlif. I mi, štom toj taka ti rekol? Treba da mu je ispočitova želbata. Taka je, majko. I mu je počitovam, mu je počitovam. I to je isto mi reče da odam kaj Bole, da odam kaj Risto v dućan. I jas otidov i si gi vidov mojte sinovi, pa ti je mi stanale vistinski čorbati. Da, da, deca na tebe. I jebe me se je kaj tebe. Mnogo sam sretna. Jas. Da pijeme kafence. Ke svareš li tečko? Ke svaram. A imam i graf s ovezena piperka. Ke ostanete naruček, ne? Ostaneme, kako ne? Mnogo sam sretna za ova radost. Eve, sme sega site na kup srekni i veseli. Taka je, vnučko. A sestrata moja treba da je sretna što ima sinovi kako vas. Ja sam presrećna, sestra moja mila. Mojite sinovi se vistinski domaćini. Aj, fala mu na gospoda za ova dobrina. Taka je, taka. Ama fala mu i na Kosta. Toj mi reče deka celo vreme ne gleda od ozgora. Celo vreme. I jas ke napravam kako što mi reče toj. Po tagata, so sreća ke udra. Ajde, sve da jademe i da pijeme. Ajde.